Почитувани, буџетот за 2025 година, кој го предлага владата на ВМРО-ДПМНЕ, е развоен и има за цел економска трансформација на Македонија. Со буџетот се има за цел да се поддржи економскиот раст кој е проектиран на 3,7%. За разлика од времето на СДС и ДУИ, со напорна работа на владата на ВМРО-ДПМНЕ, за само неколку месеци имаме реално зголемување на приходите од даноци и царини уште оваа година, а тоа е проектирано да се прелее и во 2025 година. Со буџетот се проектира раст на приходите од ДДВ за 10,5% повеќе од сега, додека растот на приходите од царини ќе биде 20%. Зголемените приходи во буџетот ќе значат повеќе пари за народот. Владата на ВМРО-ДПМНЕ за 2025 година со буџетот предвидува повисоки плати за наставниците и образовните работници од основното до високото образование. Ќе има повеќе за сите. Покачување ќе добијат и здравствените работници, државната администрација и полицијата. Во 2025 година следува и второто зголемување на пензиите од 2500 денари за сите пензионери. Покрај тоа што владата зголемува во делот на средствата кои одат директно кај народот, истата проектира намалување во стапката набавка на стоки и услуги за половина процент. Почитувани, 2025 година ќе биде развојна година, со многу инвестиции, развој на компаниите и зголемена благосостојба за граѓаните. Владата договори осум нови странски инвестиции кои се договорени за помалку од 5 месеци. Темпото за нови инвестиции продолжува и во 2025 година. ВМРО-ДПМНЕ работи на забрзана трансформација на државата.